сакам да искористам оваа можност да направам едно резиме. Со месеци, може би повеќе од година дена, политичари, квази политичари, бандити, криминалци од секаков вид, ме обвинуваа за подкуп, за шпионажа, за странски служби. Дел од нив одлучив да ги тужам за навлета, за навреда и за клевета. Три пресуди до сега се добиени. Едната е 200 000 денари, едната е 150 000 денари, едната е 300 000 денари. Конечна и извршна е првата пресуда од 200 000 денари и парите ги наплатив преку извршител. Ја користам денеска можноста да испратам порака дека со наплата на овие пари сигурно мојата чест и углед нема да бидат возобновени. Но мојата душа ќе биде делумно залечена со чинот кој што денеска ќе го направиме, а тоа е после плаќањето на персоналниот данок од 10% за државата Република Македонија. 60 000 денари ќе донирам за децата со интелектуална попреченост преку центарот Порака. 30 000 денари, односно по 30 000 денари на 4 дечиња од општина Струмица и општина Василево на кои што им треба помош за лечење. А тоа е Андонова Македонка од населено место Ангелци, 2,5-годишно девојче за болничко испитување во странство, Стојанова Ангела од Муртино, 7-годишно девојче, потребни се средства за операција, Василев Ѓорги од Муртино, 7-годишно момче, потребни се средства за лекување, и Манушева Мартина, 11-годишно девојче, за лекување во Германија, по 30 000 денари на секој од овие дечиња. Доаѓа Великден, денеска е Лазарова сабота, како што рековме, а испратиме пораката да помагам. Да помагаме секогаш кога можеме, заради тоа што ако не друго, барем ќе си залечиме дел од душата, а сите имаме по некоја болка на нашата душа.